Добар ден, почитувани, ова е најновата Телма амбуланта. Правилната исхрана е важна за одржувањето на здравјето и превенцијата од болестите. Ова е значајно за сите, особено за жените, чиј организам низ разните животни стадиуми минува низ бројни хормонски и физиолошки промени. Како резултат на овие промени, дали жените имаат зголемена потреба за одредени нутритиенти? Постои ли храна која што влијае врз естрогенот? Дали е важно какви животни навики имаат жените во времето на менопаузата? За сето ова детално од разговорот со доктор Александар Митов, магистар по јавно здравје. Ќе погледнеме блок реклами, а веднаш потоа започува разговорот во студиото. Останете на Телма. Која е најдобрата исхрана за здравјето на жените, ќе ни објасни доктор Александар Митов, магистар по јавно здравје. Докторе, добар ден, добре ни дојдовте во студиото на Телма. Добар ден, ви благодарам што ме поканивте и нели денеска е празник и да упатам честитка до сите кои што не гледаат од понешниот пол. Токму затоа и отварам една ваква тема која што се однесува на здравјето на жената и исхраната. Па влијае ли исхраната врз сите хормони во женскиот организам, не само врз женските? Многу пати, кога е храната во прашање, лесно ни е да ја поврзаме со некои делови од здравјето. Например, срцевото здравје. Општо прифатено е дека како се храниме, така и веројатноста да се запушат крвните садови, нели народно како што се вели, или некои други аспекти од здравјето, многу полесно и веднаш ги поврзуваме со исхраната и се прифатливи. Меѓутоа, не е толку брзо за да се види, бидејќи е малку тука покомплициран патот од исхраната до конкретниот ефект, кај репродуктивното здравје или општо кај хормоните. И одговорот е секако дека да. Но би го проширил малку, ако дозволите, одговорот дека храната е само еден од неколкуте аспекти на начинот на живот генерално. Ние секако на храната се фокусираме, но мораме да го истакнеме моментот дека животниот стил во целост подразбирајќи навики околу физичка активност, пешачење, имање, немање, земање дополнителни суплементи, дали има потреба, дали нема потреба за конкретната состојба, и тоа влијае. Сонот, значи колку се спие, како се спие, особено пак сонот и хормоните навистина се поврзани. Не ни е исто така брзо за сваќање дека хормоните во нашето тело зависат од тој така наречен внатрешен часовник, кој што е во нашиот мозок и кој што секој ден телото го подесува според сонцето. И на тој начин велиме медицински хормоните дека следат циркадијан ритам, односно дека во одреден период од денот се повисоки, во одреден дел се пониски, и ние затоа ни треба да имаме жива комуникација со природата околу нас и со очи да видиме дали надвор грее, така е, дали грее сонце, дали е темно, во кој период од денот, а нашиот мозок точно ќе одреди кој период од денот е според аголот и интензитетот на светлината. Така што храната влијае многу. На кој начин? Директните механизми се следни. Прво, храната е битна заради состојките, вака најелементарно кажано, заради состојките од кои што хормоните се прават. Многу од хормоните наоѓаат, например, своја основа, особено стероидните репродуктивните хормони, во холестеролот. Значи, телото го произведува холестеролот, бидејќи тоа е толку многу битна молекула, која што е важна, неопходна, и нашето тело само си ја прави. Без никаква потреба однадвор да внесуваме, да правиме дотур дополнителен. Тогаш можеме да направиме бели. Но генерално, ова е првата линија. Значи, нам ни требаат сами составни елементи на хормоните кои што треба да ги внесеме. Понатаму, хормоните зависат од степенот на телесната тежина. И тука храната сега не директно, туку индиректно влијае. Кога ќе дојде сега, например, кај жената, кога зборуваме, премногу малата или премногу високата телесна тежина прават, речиси, еднаков проблем од аспект на блокирање на репродуктивните хормони. Зошто? Сме го збореле тоа, природата испланирала дека репродуктивната фаза мора да биде прекината доколку телесната тежина е премногу ниска, бидејќи ако тогаш дојде нели до бременост, постои ризик и за плодот и за мајката. И истото го прави доколку телесната тежина отиде горе над 120, над 130, и тогаш престанува циклусот, и тогаш природата го блокира
тој дел. Значи гледаме ние како храната преку телесната тежина има огромно влијание врз репродуктивните хормони или конкретно врз женските хормони до степен да може целосно да ги блокира, значи да ги стави во една фаза на мирување. Така што не влијае здравата храна или општо храната и само на срцето или на мозокот или на другите аспекти од нашето здравје, туку и на репродуктивното здравје. дефинитивно и на репродуктивното здравје или конкретно на хормоните. Се почесто можеме да слушнеме за ендогени нарушувачи. Што е тоа? Тоа е една многу важна тема. Ќе ми дозволите малку поекстензивно да ја објаснам, бидејќи ретко се зборува кај нас за тоа. Ендогени нарушувачи или уште се нарекуваат ендогени дисруптори. Тоа е по така медицинското постручното име. Станува збор за хемиски супстанции кои што претходно не се создадени, односно ние вештачки сме ги создале и сме ги пуштиле во оптек, вештачки, кои што кога ќе влезат во човековото тело, бидејќи наликуваат по структура на некои од хормоните, практично се однесуваат како хормони во нашето тело. И тие субстанции, ендогените дисруптори, или затоа и се нарекуваат ендогени нарушувачи, тие го нарушуваат ендогениот или ендокриниот систем, системот на хормоните. Тука има неколку, например, честопати ќе приметите на шишенце за бебе, например, за хранење, ќе пишува дека е BPA free или free, односно нема BPA, или дека нема фталати. Тоа зборуваме за пластичните шишенца. Пластичните шишенца. Значи, тука доаѓаме до првата голема група на така наречени пластики, јас би ги кажал, иако има од пластика до пластика огромна разлика и кој вид на пластики се прифатливи да бидат во контакт со храната, а за кој тоа не е препорачано. Меѓутоа, генералната група на нарушувачи на хормоните спаѓаат токму тука, во пластиките. Сега, најчесто тие прават мимикрија или, така да кажеме, налик на ефект на естрогенот во нашето тело. На женскиот хормон. На женскиот хормон. Тука последиците кај жените и кај мажите се сосема различни. Прво е важно во кој период од возраста ќе дојде до изложување на овој тип на субстанции. За жал, овие нарушувачи на хормоните се присутни дури, најдено е дека се присутни дури во папочна врвца. Што значи дека, почнувајќи од најраните фази, кога сме уште во матката на нашите мајки, дури и таму започнува периодот на изложување на тие нарушувачи на хормоните. Тука е најдено дека кај децата кои што се изложени на повисоки дози од овие субстанции, ако е женско дете во прашање, може трајно да го наруши капацитетот на бројноста на јајце клетките кои што тоа девојче, мало новоиднина жена, ќе ги има до крајот на животот. Значи, толку силно влијаат, што влијаат на самиот ембрионален развој. Фактички вака едноставно да го кажам, иако тешко е да се поедноставуваат овие работи, нели, под ризик дека грешиме, дека премногу генерализираме, но тоа е како кај девојчето или кај малите девојчиња да дојде до преголемо количество на естроген. Де факто тоа е ксеноестроген, така се нарекуваат. Ксено од грчкиот збор што значи странец или страно. И естроген, кој што го знаеме, нели, хормонот естроген, има тука два термини кои што подоцна ќе го објасниме и другиот. Фитоестроген. Ксеноестрогените се надворешни естрогени, спаѓаат во оваа група, и тие се тие кои што го потенцираат неговото дејство, некои од нив се дури и попотентни во естрогенското дејство отколку самиот естроген. Се смета, уште е на ниво на истражување сето ова сега што ќе го кажам, дека дури имаат влијание во развој на така наречените хормон-зависни малигни болести кај жените. Значи, доста сериозна тема е оваа. Апсолутно. Иако оваа тема е прилично запоставена тема е кај нас, а на Запад не е така. Значи, има и дури јасни регулативи по однос на тоа кој тип на пластика може со каков тип на храна да дојде во комуникација. Мојот совет генерален тука веднаш да го кажам, ќе се вратам на објаснувањата, но практичниот совет да го кажам, колку што е можно повеќе пластика во домот.
стакло. А Колку што може повеќе стакло, а помалку пластика. Но голем дел од прехранбените продукти се пакувани во пластични амбалажи, дури водата е пакувана во пластична амбалажа. Се согласувам, нели тука ова спаѓа во тој дел на пластики кои што се сметаат генерално за безбедни и за вода така има поризични и побезбедни, но пак би рекол колку повеќе стакло, а помалку пластика, толку помалку сме изложени на овие ризици. Зошто? Доти дури и најбезбедните пластики на драматични покачувања или намалување на температурата, така е, може да ослободи. Затоа, например, моите деца знаат, например, ако случајно останало некој шише вода во кола, или во лет, дека никако не сме тоа да се пие. Значи, дека, бидејќи колата е топла во летно време, и ако има случајно некој шише оставено со вода, дека таа, откако ќе се стопли многу, таа вода потоа не сме никако да се пие заради степенот, тоти не сме сигурни. Нели, не сакам да креирам паника, но степенот на ризик тука толку драматично се зголемува, што нема смисла да се земе тој ризик за толку малку вода. Значи, тоа е една... Интересно е само да ви кажам дека тоа за прв пат е откриено, нели сега кога е отварена таа тема, уште во 60-тите години, во минатиот век, во Америка за прв пат е приметено тоа. Првата книга на таа тема е наречена Тивка пролет. Сакајќи да алудираат на тоа, авторот алудира на тоа дека пролетта е тивка и не пеат птиците во таа пролет. Бидејќи токму првите овие генерации на нарушувачи на хормоните е најдено дека баш кај птиците прават сериозни проблеми. Дека тие го засегнуваат цел жив свет, не само нас. Но во секој случај, за да се заштитат гледачите, колку што е можно повеќе стакло, толку помалку пластика за да се заштитат од овој тип на супстанции. И кај девојчињата дека предизвикуваат преуранети пубертет, така е. Низа на други проблеми кои што подоцна може да следуваат. Просто, знаете како, хормоните се толку силни субстанции во нашето тело, ако размислите, тие се лачат во така мали количини, а го дрмаат цел организам, имаат огромна моќ. Да, значи нашето тело или природата нашла совршен начин преку хормоните во извонредно мали количини да ги лачи и да го држи под контрола во баланс целиот организам. Цело тело, да, апсолутно. Затоа кој ќе видите, нели ако земете да видите на листа намерени хормони, ги гледате мерките, тоа се микро. Извонредно ниски количини. И сега од тука загриженоста е големо, ти нели некој ќе каже да, ама тие субстанции се мерат во неколку партикли на милиони. Збориме за нарушувачите на хормоните. Да, но кај хормоните тие прават сериозен проблем. Затоа убаво е што ја отвараме темата, да има свесност и еве затоа да го објасниме моментот зошто на шишенцата за бебиња е потенцирано дека е или БПА слободно, но нема БПА, или дека нема фталати. Фталатите пак особено. Значи, особено таа мека пластика што е, со кој што и децата понекогаш си играат. Тука треба исто да се пази. Значи, нели, да не прошириме многу во таа тема, меѓутоа и колку што е можно повеќе. И тоа треба да се елиминира од детските играчки. Како не? Особено, знаете како, тука имаше огромни проблеми во Соединетите Американски држави, бидејќи таму следам и таму има објави. И во Велика Британија. Редовно фаќаат некоја група, без сега да кажем дека се кинески, ама кинески беа конкретно играчки кои што доаѓаат и кои што некако ќе им се протнат низ системот, бидејќи тоа се многу играчки, и кои што ќе испаднат дека се правени од пластики, кои што не е дозволено детска играчка да биде. Значи, за дете е многу подобро да се игра во кал, отколку да се игра во пластика. Нели, можеби ќе им звучи вака малку драматично, меѓутоа изложувањето на калта и на тој микробиом, на тие бактерии кои што одговараат на нашиот микробиом, веќе има јасни научни студии кои што го заекнуваат имунитетот, дека му требаат на стомачето на детето, требаат на кожата, значи контактот со природните бактерии околу нас, тие кои што се го јакне имунитетот. Од една страна, а од друга страна пак изложеноста на пластиките има многу студии кои што јасно кажуваат дека тоа има штетно влијание. Уште малку би се задржала оваа тема, бидејќи жените сакаат да се негуваат, користат козметика, а токму овие ендогени нарушувачи се присутни таму. Точно, тука е веќе исто, значи
огромна тема е ова и мене многу ме интересира. Например, сега еве козметиката која земеме. Козметиката има од два вида, од два оддела, да речеме, проблем. Првиот проблем е самата големина на частиците. Многу пати тие се толку ситни до ниво на наночестици, нели? Самата козметика, особено пудрите кои што се аплицираат, тие се толку ситни кои што ако се вдишат, тие се помали дури од PM25, тие страшните што ги избориме, најопасните честички кои што ги има при загадувањето на воздухот, нели? Што значи дека ако ги вдишеме, за нив нема никаков начин на стопирање во телото. Ако се толку ситни, тие директно влегуваат во крвотокот. Не може да ги сопре ни нос, ни бели дробови, ни ништо. Ако се толку мали... Значи, зато има на некои продукти што е наведено нано, значи, нема нано честици. Значи, на тоа треба да внимаваме. На тоа треба да се пази. Бидејќи понекогаш е наведено. Кога е наведено, знаете, сега тука е веќе моментот да се бара козметика која што е, значи не сакам да речам цела козметика дека нели е проблем, но има вид на козметика која што е произведена да се пази на тие моменти. Значи ако ги има наночестиците, тие се практично несопирливи. Значи ако ги вдишаме, директно одат во крвотокот. Кое е нивното полнење и што ќе направат на нашето тело, тоа веќе што викаат србите питај Боже. Значи не знаеме ние, оти ништо тоа не е испитувано кај луѓе оваа субстанција што ќе предизвика ако се зема подолгорочно. Но за наночестичките со сигурност знаеме дека кога ќе влезат во крвотокот, бидејќи телото ги смета за страни тела, кога ќе ги фати имуната клетка, оти ги брка и ќе ги фати, бидејќи не знае како да ги обработи, оти не е навикната еволуцијски да се справува со нив, доаѓа до создавањето на така наречени фрустрирани клетки, кои што се почеток фрустрирани имуноклетки, кои што го почнуваат процесот на воспаление, на инфламација. И гледаме сега како еве ги патиштата се многу, како ние изложувајќи се на нешто кое што го мислиме дека е целосно безопасно, дека може да стимулира и тоа како еден процес на хронична воспаление или инфламација во нашето тело. Вториот тип на проблеми, ова се за големината на частиците. Вториот проблем е визави ова што го кажавме, нарушувачите на хормоните. Дел од тие субстанции сега веќе интензивно се пази тука. Се почесто ќе видите дека се пази да нема нарушувачи на хормони, да ги нема тој тип на субстанции, но се уште е во оптек и таков тип на козметика и јас би препорачал да се пази, да се види на... Да се читаат декларациите. Да се читаат декларациите. Оти, еве, овие сите работи што ги кажав и многу повеќе има. И да не ги знае човек, не ни мора да ги знае, меѓутоа кога ќе ја види таа декларација дека е заштитен од нешто, ако има опција да ги одбере нив, мојата препорака е да ги одбере нив. Да проговориме за полицистичните јајници што се јавуваат кај голем број млади девојки. И е проблем кој што ги прати во текот на животот. Дали со храна може да се постигне некакво подобрување на оваа состојба? Може, и ќе ми дозволите малку вовед да дадам малку поширок, ама ќе се вратам конкретно на темата. Тука се поставува нели често прашањето што може, а што не може храната. И општо, но ќе дојдеме до полицистичните јајници. И тука има две крајности. Едната крајност е која ќе каже дека храната е чудотворна, дека може да направи лекува болести или не знам што се чуда да направи, и другата крајност е нема врска, јади што сакаш. За жал, моите колеги повеќе вториот совет го даваат, а алтернативци повеќе првиот совет го даваат. А вистината каде? Вистината е во средината. Значи, не дека е клише, меѓутоа ајде да одговорам конкретно и за едното и за другото. Што максимум може да направи храната? Храната максимум може да го промени текот на болеста. Кај некои болести или состојби, како на пример инсулинската резистенција, толку силно го менува текот на болеста што може да ја внесе во реверзибилна фаза, да ја врати назад или медицински кажано да ја стави во ремисија или народно кажано да ја излекува. Значи, во некои состојби, ама сега нагласувам каде? Најчесто кај хроничните болести. Значи, рани фази на хипертензија со
на покачен крвен притисок, со добра храна и правилен животен стил. Значи не само храна. Не туку само и храна, не животен кажав и стил. пак да повторам. Тоа што го споменавте на почеток, така, значи тука може целосно да ја врати назад состојбата. Дислипидемиите, Покачени масти во да не во така, крвта, холестерол покачен, триглицериди покачени, да не зборувам. Целосно може да ја врати назад состојбата. Раните фази на предиабет и диабет целосно може да ги врати назад. Ако имаме еден пациент од 120 кг и првични нарушувања на шеќерот, и тој изгуби 40 кг и го промени начинот на исхрана, и тоа како ќе го стави шеќерот под контрола? Ова е најрадикалниот пример. Но тоа е, значи, каде е најмокна храната? Храната е најмокна кај хроничните болести, каде што има време да се развијат и има време да се вратат назад. Но не е прашање за чудотворност, туку е прашање за јасни биолошки механизми. На другата крајност, каде што колегите најчесто го даваат тој совет, јади што сакаш, штета оти се дава тој совет. Од јас советот јади што сакаш, на најздравиот човек да дојде кај мене, нема да му го дадам тој совет. Оти не е совет. Најмалку па е медицински совет. Јади што сакаш. Бидејќи има докази дека всушност храната силно влијае Ама не на знаете, ако здравието. кажеме ние така, ние покажуваме собствена неукост. Не сакам никого да навредам. Бидејќи има јасна, тоа е дел од медицината, тоа не е алтернативна медицина, не е нешто, не знам, New Age движење. Јасно е кажано во медицинските протоколи, само треба да ги следиме новите, каде што кристално јасно се вели каде има и каде нема. Сега некогаш има и од револт кај колегите заради тоа што ги револтира ова првата крајност, храната прави чудо, па одат на другата крајност да речат дека јади се, но не е така. Значи храната си има свој, значи тоа е првата категорија каде што има јасно влијание, има една втора категорија каде што има студии не докрај кристално јасни, има двосмисленост, состојби кај кои што кај едни пациенти помага и кај други не помага. И има трета категорија на болести каде што за жал храната не може да го смени текот на болеста. Едноставно тука сега се поставува прашањето, а зошто пак да не му препорачаме здрава храна и на тој пациент? Кога нема штета, само може да има придобивка. Не може да има штета. Значи, дури и на болест, каде што текот на болеста не можеме да го промениме со начинот на исхрана, здравата храна може само да му придонесе кон подобрување на општата состојба на пациентот. Значи да одмогне не може никако. Полицистичните јајници. Па храната ќе помогне или не во овој случај? Во првата категорија спаѓаат. Полицистичните јајници спаѓаат во првата категорија. Ако има зголемена телесна тежина, тогаш и намалување на телесната тежина според научни студии од 5%, што е релативно малку, може да дојде до драматично подобрување на состојбата кај полицистичните јајници. За жал, тука има една многу интересна комбинација и многу честа. Тоа е комбинацијата на инсулинската резистенција и полицистичните јајници. Сега, кога веќе ќе дојде така, зошто е тешко оваа состојба за решавање? Овие пациентки најчесто ќе ви дадат, кога ќе разговарате со нив, ќе ви кажат се поправив преку ноќ. И не е случајно, бидејќи тука, на оваа констелација, на висок инсулин и на полицистични јајници, и не дај Боже, како што имам видено и хипотиреоза додадена на сето ова, како тријада, зголемувањето на телесната тежина оди многу брзо, бидејќи хормоните го стимулираат тоа. Зошто ќе објаснам? Прво, кај овие пациентки имаме многу високо ниво на инсулин, кој што прави сам по себе две работи. Високото ниво на инсулин стимулира јадење и посебно бара благо јадење. Значи тоа е кога ќе речат не можам да одолеам на благото. Еве, некогаш тоа не е само, нука сме многу брзи да осудиме дека е некој стрвен или лаком или му се јаде. Значи сепак и одредени промени во организмот може да натераат. Апсолутно. Или например во PMS, потребата за благо. Хормоните го прават тоа. Значи хормоните може да го насочат телото, тие нема да ни кажат на некој начин, но ние ќе го почувствуваме како одвнатребе, благо ми се јаде. Порив, едноставно. Порив. И ако имаме избор од 10 работи, раката на благото ќе оди. И тука е кристално јасно дека тој тип на хормони јасно стимулираат одредена храна, преференца на одредена храна. И тоа е низ научни студии докажано, не, фала Богу дека не го кажувам јас. Значи тоа е првиот момент. Вториот момент е дека високите нивоа на инсулин дополнително стимулираат создавање резерви или
правење масни наслаги. И еве го сега идеалниот рецепт за поправање. Кога од една страна вие имате многу потреба за храна, и тоа висококалорична, благо, и од друга страна склоност за акумулирање. Кога на тоа ќе се надоврза синдромот на полицистични јаници, кој што многу често може да оди и со задршка на вода, па поправање на тежината и од самата задршка на вода. И хипотиреозата, како што ја кажа во оваа тријада, кој што дополнително ќе го пасивизира, така, ќе го пасивизира метаболизмот. Тука е сега како се решава оваа состојба. Настрана терапиите, ако мора да се дадат, ќе се дадат, фала Богу, особено кај тироидните хормони, нема збор. Но тој циклус за да се прекине во основа треба да се делува на ниво на начин на исхрана. За да може, зошто? Оти високиот инсулин ги блокира фазите на менструалниот циклус кај жената. И тој де факто прв почнува и повлекува нога и го блокира процесот и води кон развивање на полицистичните јајници на синдромот. Значи, целата таа фаза на развивањето на фоликулите го блокира. Затоа, за да се симне нивото на инсулинот, е првичната цел. И секако тоа е можно целосно со начинот на исхрана. Има храна која што сосема спротивно од развојот на инсулинската резистенција преферира реверзибилен процес, враќање назад, но тука истовремено мора да се придодаде обавезно физичка активност. Јас честопати им велам на пациентите која треба да објаснам. Ако имате потреба за храна во денот, сметајте дека имате еднаква потреба за физичка активност, иако за жал не ја чувствуваме. Така, но на нашето тело му е исто. Значи, колку што има нашето тело потреба да јадеме денес, исто толку има и за физичка активност. Еднакво силна потреба има. Барем да се потсетиме веќе кога не го чувствуваме тоа. Не ја чувствуваме директно, но треба да сме свесни за тоа дека на нашето тело денес му е потребно да јадеме и еднакво силно да испешачиме. И ако тие две работи не одат заедно, знаете како, тука после сега паѓаме во замката на диети. Ако ја немаме физичката активност, особено во ова темпо на пешачење, на движење, ние сега сакаме да ги решиме работите на пократок начин или на побрз начин и ајде сега ќе удриме само да внимаваме на исхраната. Меѓутоа, тоа се парцијални поднаводници решенија, не се решенија. Така што да, го проширив одговорот на прашање, но сепак да сумирам, кај синдромот на полицистични јајници храната има сериозно влијание. Значи промена на исхрана и физичка активност е рецептот за да се стави под контрола проблемот. А што е со менопаузата, докторе? Тука жените се жалат дека почнуваат да накачуваат килограми. Дека не може да ослабнат, што и да направат, проблемот перзистира. Дали со промена на начинот на исхрана пак би можеле да имаат некакви подобрувања? И во однос на симптомите што се явуваат во менопаузата, како што се топлите бранови, препотувањата, несониците и слично. Тука најважно е на почетокот да сме свесни за состојбата со која што се соочува. Значи, честопат имаме проблем со самото прифаќање на промените кои што ги носи таа фаза. Навистина е тешко да се прифати. Разбирливо. Значи, разбирливо. Но јас морам, кога ќе дојде пациентка која што е со таква состојба, јас прво се трудам да го објаснам моментот дека сега веќе одржувањето на телесната тежина нема да биде исто како порано. Значи нов предизвик. Нов предизвик е тоа. И ја менува состојбата во правец на многу полесна задршка на течности. Значи тоа не е можеби драматично некое зголемување на килограми. Меѓутоа, ако има проблем пациентката, со која што разговараме во моментот, да прифати разлика од 3-4 килограми, тогаш имаме проблем. Оти е можно честопати тоа со себе да го носи. Тоа може да биде компензирано, но по цена на драматично поголема физичка активност. И сега прашањето е каде ќе се помириме и што ќе прифатиме за трајна состојба. Го отворам прво психолошкиот момент, ќе влезам и во одговорите на тоа како... Тука се јавуваат и депресии, едноставно... Како не, да. Меѓутоа, прво што се трудам во оваа ситуација е да објаснам дека промените кои што се случуваат се многу силни. Значи, тоа се многу драматични промени. Ние не ги гледаме, ги чувствува жената што се случуваат. Но да спекна на де-факто состојба на хормоните, тоа е драматична промена на општата состојба на организмот.
И не е чудо што доаѓа до склоност на зголемување на телесната тежина. Сега тука храната како може да помогне. Значи здравиот начин на исхрана, како што ги рековме тие состојбите каде што не може да наштети, не може да наштети ни тука. Но, ако сакаме конкретно да влијаеме на симптомите, на начинот на симптомите, топли бранови и се друго кое што доаѓа, тука веќе можеме, ако веќе сакаме и имаме посериозен проблем, треба да прибегнеме на така наречени на делот на фитомедицината. Значи на фитоестрогени? Не фитоестрогени, фитоестрогените посебно ќе ги објасниме. Фитомедицина во смисол на билки, растенија кои што имаат капацитет да помогнат во одржувањето на хормоните во тој бурен период и да не го правиме тој како е луда железница што го нарекуваат ролер костер на англиски со хормоните, туку да има едно побалансирано движење на хормоните за да биде тој преоден период полесен. И тука има на прво место е цимицифуга, тоа е растение кое што е познато во светот, има и други некои црвени детелини, но тоа е покрај начинот на живот кој што може да помогне општо да бидеме здрави. Ако бараме нешто попотентно и попрецизно кое што може да влијае на менопаузата, а да е од природна категорија, нели, да не земаме хормони, ако не сакаме, тогаш спаѓа оваа група. И трето, тука треба да се посвети внимание на другиот дел од животниот стил, на редовноста на спиењето и на релаксацијата. Бидејќи има јасни научни студии кои што кажуваат дека ако се наруши циклусот на спиењето, цел овој период ќе помине многу побурно. Значи тогаш дополнително ни треба помошта од циркадијаниот ритам, односно од стабилноста во тие 8 часа сон. Значи многу е важно несоницата да се совлада, да се реши. И пак ќе речам, некогаш за несоницата подобро е да интервенираме пак исто на природен начин, дали ќе земеме валеријана, дали ќе земеме некој од полесните, чај од маточина, мелатонин, сега веќе ги редам малце на попотентни, посериозни, или ќе отидеме дури и на терапија за тоа. Меѓутоа, можеби е попаметно, и тоа лекарот ќе го процени, да се земат овие состојки, кои да се од најприродни па и до лекови ако треба, за да му дадеме на телото доволно сон, отколку да се бориме со несоница, која што пак дополнително ќе ни ја комплицира остатокот од здравствената состојба и нема да дозволи хормоните брзо да се стабилизираат. Затоа тука велам кај менопаузата треба исто така до толку повеќе отколку од другите состојби да се пази на тој интегрален пристап кој што ќе опфати во животниот стил и храна, и физичка активност, но и спиење, и релаксација, и природна суплементација ако има потреба за сето тоа. Само да ги поканиме гледачите пред крајот на денешната емисија, имаме уште некои 12 на минути, доколку сакаат да постават некој прашање, слободно да се јават во денешната Телма амбуланта. Доктор Александар Митов, магистар по јавно здравје, ќе ги разреши сите дилеми и ваши, но секако и наши. Докторе, а има ли ризик од овие растителни суплементи кои што се однесуваат како хормони во нашиот организам, бидејќи жените знаат да прочитаат дека хормоните кои што се земени за заменски хормони или како да се нарекуваат, може да предизвикаат некакви проблеми, го зголемуваат ризикот од карцином на дојка или воопшто. Ќе излезам од мојата тема за кратко, бидејќи убаво прашање поставивте. Да, но ќе одговорам прво нешто друго, па ќе се вратам на ова. Честопати кога доаѓаат кај мене пациентки кои што имале повеќе обиди за инвитро, доаѓаат со одреден страф дека инвитро процесот наводно да не ги зголеми ризиците од малигни болести подоцна во животот. Самото изложување на терапијата во тој период интензивно, дали би можело да доведе подоцна во животот да се зголеми, например, веројатноста од малигни болести, или рак, или така натаму. Имајќи ја истава дилема, кога пред 3 месеци, кога бев сега во Израел, во Хадаса, во најголемата болница во Израел, разговарав со човекот кој што практично го има лекар, возрасен лекар, значи во пензија, но професор емеритус, кој што вели дека во 82-та година во Соединетите Американски држави го започнуваат процесот на инвитро, следната година го започнува Израел. И вели, но ние имаме за разлика од сите други во светот, нели они имаат таму еден вид на ортодоксни евреи, кои што мора да имаат повеќе деца, и кај такви двојки
се случува да има нели потреба од инвитро, да се соочат со стерилитет и да треба преку инвитро да се обезбедат тие многу деца. И вика ние имаме јасна документација, не на 1, на 2, на 3, на 5, туку на 10 обиди, кога особено во овие многудетни семејства, кога и тие се постигнати со инвитро, и е следено година за година. И ги имам, цела статистика ја имаме и ние и Соединетите Американски држави, прецизно се води статистика, ниту за 1% не е дојдено до зголемување на ризикот од малигни болести заради инвитро процедурата. Значи, јас ова го кажува експерт, јас само го пренесувам во таа област, оти тоа не е мојата струка. Меѓутоа, јас го прашав од истата забуна, бидејќи имав видено премногу пациентки кои што ми го кажуваа тоа и како да лепди вака еден страф од инвитро процедурата леле трета, четврта, петта и сега. За да ми го поедностави мене професорот ова, ми рече како тој го објаснува на своите пациентки, им вели вака. Дали има зголемен ризик во тие 2-3 недели период на интервенција? Тоа ви е вели како 2 недели во животот за да се пуштеле цигари. И цигари. Така го објаснува. Така го изедначува. Оти вика и цигарите вика ви влијаат вика на зголемувањето на ризикот, така, нели, кога ќе ама било 2 недели во некогаш пред 15 години. И сега луѓе пушат и по 20-30 години, па немаат проблем, нели, некои имаат и од помалку, но сакам да речам професорот на тој начин ми го објасни овој момент на инвитро процедурата. И затоа сакав да го објаснам бидејќи сметам дека е многу важно, има многу страф, не следат гледачки кои што се изложени или били изложени на тој проблем или имаат дилема дали да прават, дали да не прават. Јас сакам да го пренесам изворно тоа што ми беше кажано од авторитет апсолутен во оваа област. Фитоестрогените. Другата тема. Сега колку тие и како тие може да влијат. Што се фитоестрогените всушност? Зборувавме за ксеноестрогени, нели, од надворешни супстанции хемиски, кои што кога ќе дојдат во нашето тело се однесуваат како естроген. Фитоестрогените се од растенијата. Тие доаѓаат од растенијата, влегуваат во нашето тело преку храна и се однесуваат како естроген. Тука се поставува прашањето да не се многу, да не обремена, да не ни направат проблем врз здравјето, последици, малигни болести и така натаму. Меѓутоа, мораме, во медицината не е само, знаете како, најлошо во медицината е тоа што народот го вели чул, недочул, или нешто како слушнато, ама недослушнато и недоразберено до крај. Да, они го носат терминот фитоестрогени, но прашањето кое што го објаснува одговорот за кој што ме прашувате, е колку тие се потентни како естроген во нашето тело. Оти видете сега што се случува, нели естрогенот го има во телото. Меѓутоа, овие фитоестрогени најчесто се со многу мала потентност. Што сакам да речам? Тие ќе се фатат на истиот рецептор, каде што се фаќа естрогенот. Не се сосема исти, како клjuč во брава ќе се фатат на истиот рецептор. Но бидејќи не е потполно ист, тој буди естрогенска реакција, но многу послаба. И сега, на кој начин тие всушност го ослабуваат ефектот на естрогенот во нашето тело? Они ќе дојдат и ќе го фатат местото, бројот на рецепторите е ограничен. Вистинскиот естроген го претркале. Доаѓа до компетиција, до тркање. Ме разбирате? За рецепторите. И сега тие кои ќе успеат да дојдат и да се фатат на рецепторите, де факто прават многу мала активност и ја намалуваат веројатноста да се фати вистинска естрогенска молекула, за фитоестрогените зборам, не за ксеноестроген. Оти фитоестрогените во себе носат мала естрогенска потенција. А вие споменавте дека другите се многу потентни. Другите се многу попотентни. Значи тоа е всушност клучната разлика помеѓу нив. Тука е на пример прашањето дека тие де факто испаѓа дека зошто ќе најдете научни студии упорно кои што тврдат не од мене, фала Богу, значи научни студии светски зборувам, кои што велат дека сојата делува протективно, заштитно за рак на дојка. И сега, нели, ако одиме вака
гледајќи 1 плюс 1 е 2, ама така не е баш во медицината, ќе кажеме чекајте сега, ова нели е фитоестроген, нели треба да стимулира естрогенска реакција, значи да придонесе повеќе за рак на дојка, а не да заштитува. Меѓутоа, научните студии јасно кажуваат во однос на тоа. Има некои 5 препораки. 5 препораки од да не скокам од темата, меѓутоа од Меѓународното здружение за заштита од рак, Интернационалната федерација за заштита од рак. Едно за рак од дојка конкретно нивниот извештај од 2015 година. Конкретни работи зборувам со многу конкретни извештаи. Од 5 препораки едната е кај тие пациентки кои што веќе почнале е да се изложат на повеќе соја. Тоа кај нас е многу контрадикторно прашање. Во нашиот народ, општо, по меѓујавноста, владее голем страф од сојата, конкретно. Општо за сите фитоестрогени зборувам. Меѓутоа, тука има еден баук во однос на сојата, па и лененото семе е полно со фитоестрогени. Меѓутоа, и тоа како делува протективно во одредените ситуации. Каде дури кај ризик има, тоа го разговарав со една колешка баш од Велика Британија на оваа тема, колега доктор кој што го разбира овој процес. Значи дури кај хормон зависните карциноми кога ќе влезат вакви фитоестрогени кои што имаат ниска потенција, подобро е да влезат и да ги блокираат рецепторите одошто естрогените кои што се присутни макар и на присутен тамоксифен да се врзат. Значи тоа е по-чиста елиминација од таа нема, од таа е природна елиминација, внатре во телото, на ниво на естроген. Убаво што го објаснивте, бидејќи некои жени јадат соја, применуваат оние кои што се здрави, но откако ќе се соочат со некаква дијагноза, ја отфрлат. Знам, тука Доктор, имаме гледачи, само чекаат, ја се надевам, само 3 минути до крајот на емисијата, 20 гледачи. Јас ќе ги замолам што поконцизни да бидат прашањата, за да има време да бидат одговорени. Добар ден за првиот од нив. Ало? Ве слушаме во програма, сте повелете. Здраво, добар ден, поздрав до емисијата, до гостинот. Ви благодарам. Би сакала да прашам едно прашање. Јас сум оперирана од дојка и сакам да прашам каква исхрана треба да употребувам. Докторот и какви чаеви треба да пием. Пием хормонска терапија моментално. Така, добро, значи ви интересира што би било пожелно во вашиот случај, ако го имаме и следниот гледач да го слушнеме и неговото прашање. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, повелете. Поздрав до емисијата и Ви доста време го чекам докторот, само не знам дали се однесува за жените, ама јас сакам на доктор да поставам едно прашање што ме многу засега. Така, само ќе ве замолам што поконцизно. Значи, доктор е правен со операција улцерозен колит. Така. Вадено ми е дебело трево 94 сантима, после 4 години, сега сум со морбус кром. Големи проблеми, ништо не може да јадам, се ми смета, дори водата што ја пијам, Ви создава тоа е проблем. катастрофа. Така, па ве интересира некаков совет во однос на вашата ситуација, докторе, накратко, ако можете, иако се прилично обсежни. А во однос на првиот одговор, има тука баш извештајот кој што го спомнав, кој што вели прво телесната тежина да се доведе подитно во нормално за пациентката што праша. Така, за операција. Да, телесната тежина после оперирана дојка мора да се донесе во идеални. Зборот идеални ретко го употребувам. Речи си никогаш. Но сега кога има пациент со карцином? Да, кога веќе има операција на карцином, тоа е првото, треба да се донесе во јасни рамки телесната тежина во добар body mass index. Тоа е прво. Второ, физичка активност од 45 минути до 1 час интензивно на ден пешачење. Трета препорака, бројот на заситени масти да се сведе на тој минимум кој што е препорачен и за остатокот од популацијата, но тука е повеќе истакнуваме. Што значи, заситени масти потекнуваат од сирење, кашкавал, млеко, млечни производи и месо, да се сведат во тие тесни граници и четврто, многу растителни влакна. Значи, тоа е тука може сега да влеземе во детали, сите 4 цела емисија да ги објаснуваме, но ова се 4-5-тата е за сојата, ама во Македонија ја скокам, заради тоа што населението реагира на неизе, така што нека се тие 4. Цела една емисија за соја ќе направиме, можеме да доктор. збориме, така. А за гледачот? Втората ситуација, тука за жал треба клиничко исследување, треба клиничка диетологија. За ова е доста тешка комбинација, за жал. Тоа што спомна пациентот. И морбус крон, и улцерозен колит. Тука мора да се дава многу прецизно, мора да се оди конкретно за самиот пациент,
да се следи што му пречи, што нема пречи. Тука има многу нагласен индивидуален момент. Оти кај 10 пациенти од улцерозен колит да имате, ќе имате едно нешто што на сите пречи, но имате 9 работи останати кои што кај едниот прави проблем, кај другиот не прави проблем. Премногу е комплексен одговорот, значи цела емисија треба да зборуваме уште 18 секунди. 17. Веќе, докторе, ви благодарам многу за вашето денешно гостување, како и обично секогаш остануваат уште низа дилеми кои што би требале да бидат разјаснети, но во следна прилика. Ви благодарам за поканата. Почитувани, тука го заокружуваме денешното издание на Тилма Амбуланта. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Имајте пријатен ден.